had me in the palm of your hand. So why your love went away? I just can't seem to understand. Thought it was me and you, baby. Me and you until the end. But I guess I was wrong. You tell me, is this fair? Is this the way it's really going down? Is this how we say goodbye? Should I know better when you came? Should I know better that you was gonna make me cry? Now it's breaking my heart to watch you run around, cause I know that you're living a lie. That's okay, baby, cause in time you will find. Beš na početok nejas, kaj si već sver? Bravo, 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 bravo. Dobre ni dojde, če joj da si go namesta malce labavo vaka. A si go ispram. Kosta Hadži Kojčev. Čekaj malce, kako ti se imaš neko ime? Onaka... Samo Kosta. Samo Kosta H, so H ili bez... Tuko slikuješ kebe neli, da. To što sme nema... Kosta, hvala Bogu, hvala Mislim, Bogu. Mislim, cale si toliko kao sakane. Da, ve. Ali onaka, za... бренд, ако ширам надвор од овде, би бил само Коста. Па, ја, Сил, Стинг и така натаму. Да, да, тие сте, тие сте. Да, тие сте. И Коста. Замера, брат. Ей, много ми е, много ми е мило, што те гледам, иначе не знам дали знаете. Кост... Знаете сигурно дека пееше на Идолот. Зависи, која генерација. Зависи, да. Ама не знам дали знаете дека Цимери бевме едно време. Е, тоа сигурно на време, не го знаат многу луѓе. Тоа беше многу одамна едно предено. Ствари многу одамна, зависи кој ќе го прашаш. Дедо ми, пример, има 100 години, за него пред 10 години не е одамна. Ама за нас пред 10 на 12 години, не знам колку има. Има. Има машала. Има. И, да, и од тоаш до сега смене ти работите, порастивме двајцата, особено во стомаците, како сме направени за мерак. Да, јас си држам линија, одиме кило горе, кило доле. Тоа да, бе, да. Кило поге, кило помалце, тука сме не и јас ја држам, ти кажа. Се Бога. Шо имаме Цвер, промовираше песниче сега скоро. Да, бато. Браво. Почеток на нешто што може би требаше многу поодамно да го направи. На местиме по-близку, да. Во принцип, почеток на нешто што требаше може многу подано да го направам, но не се кажам што сега е моментот. Супер. Знаеш како оди тоа, стига да имаме песни, да, бе, ти да. Правиш и креираш така, и за тебе, и за соработки едно друго, така. И никош не доаѓа време да го направам, чека да направам тоа што тоа. Треба, да. И мислам дека тоа е тоа. Мислам не да во смисла... Да ти право, да. Да не се преценам, ама сега се сум баш во тој стадион во животот кој што верувам во тоа што го што го вадам. Може би таа зрелост до некаде што сиди со годините, да, сиди со годините. Што треба да си ја стекнеш. Храброста е многу битна да тоа што ќе го изводиш да бидеш, како да кажам, на еден начин да си окей со тоа, како било така. Било. Така. Одиме на наредна работа. Значи, ту песниве така. Кога ги вадиме, ако одиме со тоа, ова мора да биде перфектно, ова мора да биде така. Нели, испродуцирано на светска така. Продукција. Каква е таа светска продукција? Така, значи, продукција дефинитивно, е да. Само, нели? Дефинитивно. Еден начин да ги слушнеме по-убава пораките што сакаме да ги кажеме преку песниве. Така е, така е. Супер, супер. Тимот ти е одличен, гевгелиска екипа сте со по некој битолчанец се наоѓа, не така, да има од сите страни. Ајде, битола. Локал патриотски да си кажа. Гевгеличани во Битола, у ствари. Е, така. Да, убаво, супер. Ме бенди со Вратјени Аманиш, попосли песна да ги ја чуеме. Со задоволство. Кажи ми, кој беше моментот што те натера речиш, е се ова песна, е, ова е сега, крај. Реално, многу лоши песни направив, зашто не ги правев за мене и ги штанцав, зашто тоа ми беше работа. Работев како фриленсер, нели? Fiverr, едно, Upwork. Да, јасно.
фаќањето на повише лоша и лоша музика што не ми се работеше, а мораше да ја работам. Мислам, мораше, не мораше, да, сум го обрал тоа, ама нели, некогаш правиме работи што така, не сакаме така да ги правиме и тогаш не ги правиме со полно срце, нели? Дефинитивно. И таа истрошеност, таа истрошеност, брато, и целото искуство што го стекнав 2-3 години работење така активно, ме научи тоа decision making да ми биде малце побрз и да се, кога ќе направам нешто, да не се питам 6 пати ова може вака, ова може онака. Тие милион прашања што си ги поставуваме во моментот на креативниот процес е тоа што може да закочи човек да направи ремек дело. Дефинитивно. И затоа, нели, најбави песни и најбави ствари се направат, да, се прават кога човек е смирен, кога така човек е во добро стање. Да. Значи, фала Богу, песниве се со љубовен карактер, треба, нели, да осетиш нешто лошо, да помежеш нешто тешко, да напишеш такво нешто, но во принцип, да имаш време да го соджвакаш цело тоа, да седнеш, така. И да напиши, јас на пример сега кога ќе почнам да пишувам песна, гледам да ја завршам истиот ден или во истиот здив. И не мора да биде добро. Да. Тоа ми е целата битно идеја. Битно да е истата идеја, да е истиот момент. Не, едноставно да има смисла, да не биде полуреченица, да не биде зборче интересно што ќе биде. Не дека секогаш така завршуваат песниве, не дека секогаш ќе почнам ќе напишам, али се насловувам кон тоа да така да заврши денот. Наредниот ден кога ќе преспиеш врз тоа, ако ти е добра песната наредниот ден, така, големи се шансите дека тука си некаде. И после знаеш како одиме, редиме едно по едно. Со тоа што и ти си работи сами, знаеш како оди тој процес да главиш во... И исто е и со вокалите кои ги снимаме. Најголем дел од звукот се, од саундот на целокупната песна е перформансот. На тоа се нели, основно. И тоа што имаме, нели, јас и ти искуство со снимање дома, цело време што сме нели во и продуценти, и сами аранжери, така, и си така, пишеме така, и текст, комплет, едно. Све. Тука си ги држиш сите тие работи, така, во... Тука е кај нас проблемот малце, така, за луѓето така, како така, мене и тебе. Така. А верувај, и знаеш и сам дека повеќето луѓе што прават музика и тука и во светот, така функционираат. И јас сум многу благодарен пошто ги имам Ѓорги, што го имам Еви, Драги, го имам така, Иванов, Ѓорги Вацев, ги кажувам како поздрав од дечките, така, како сите да се знаеме како дома. Да, не сум ни така опуштен. Поздрав од двајцата, да, лабаво. Може да гувам до толку. Лабаво, вич. Е, муабетот е што е секогаш добредојдено да имаш уште еден пар слушалки, јас ги викам. Дефинитивно. Кој е поинаку е? Зошто еве кај мене во студио сум сам. Можам да загледам со денови да слушам нешто, по не, тоа е се природа, и ушите, не да, само што се уморува, тоа не си оди никаде, него се навикнуваат на лошо. И тоа раф микс, ајде ке направам некој раф микс, тоа раф микс завршува со... Дефинитивно. Со денови се навикнуваш на тој звук и не знаеш како понатаму. А тоа што викаш ти комит, дефинитивно, ако знаеш во старт, што ти треба? Дефинитивно. По тоа гради следното. Ама убави деца имаш околу тебе. Имам брат. Ѓорги, поздрав до Ѓорги Вацев. Е, Ѓорги е Сојка. Јас за него викам дека е Сојка, буквално ако одеш во планина, ти треба Сојка, зашто се имам од супер дете е Ѓорги. Е, па така треба. Лошто за други соработки што сум слушал од луѓе, стварно му помогнал на многу луѓе и многу е. Ѓорги е добар продуцент зашто реално го вади најдоброто во луѓето, не само преку музиката, него и по секојдневниот живот. Да, треба да викнеме и него овде. Добар продуцент, на лабаво, да. Треба, дефинитивно е човек што заслужува, има соработувано со многу имења, има и сам правено многу проекти. Да, дефинитивно, и видео, и аудио, да. За видео, да не зборуваме веќе, но аудио делот е нели малце поне спомнат, а од таа страна Ѓорги е причината што го правам ова на тој начин како што го правам. Браво. Зашто деца сме пораснати заедно со тој сон дека сакаме да правиме добра квалитетна музика, браво, дека сакаме да бидеме музичари. Мајка ми браво не беше со тоа да се дружиме многу како мали, зашто, така? Зашто сега сум музичар, нели, неам озбилна работа во животот. Извини, мамо. Извини. I'm sorry, мама. Ей, шо брат твоите, живи, супер, здрави се таман, ги неам видено да ги поздравиш, одамна ги неам видено. Супер, се поздрави. Јавно на телевизија ги поздравиш, да. За мерак. Срце. Да, многу ми е мерак што влегваш во приказната онака сериозно, мислам ти влезен си оддамна, не дека нешто ќе сменеше дружењето со Ѓорги, ама сериозно, сериозно да се влегувам, по-сериозно од било кога.
Да, и знам дека сам талентот ти е неоспорлив, што се вика. И знам дека ќе направиш нешто, пошто кога ќе влезиш малце со две нозе, кога ќе подсозреш малце поинаку, дека како деца сите имаме соништи, сите си правиме филмови со глата, ама со тек на годините сваќаш што треба да правиш. Само ќе си дојди. Знаеш кога ќе речат луѓе, не знам кој правец да фатам, ќе ти дојди. На некој му иди на 20, на некој на 30, на некој на 50, ама ќе ти дојди правец. Многу голем проблем за мене беше тоа. Е, може и најголем проблем со идентитет, за жанр. И тоа не знам колку време ми требаше за една од најголемите причини што сум стагнирал да правам музика е зошто да правам сега ова и зошто правам ваква музика, зошто правам да кажеме R&B кога слушам рок или фанк, кога сакам нешто алтернатив. Цел мовата со тоа е што ќе ти дојде, тоа напиши, така тоа среди го. После така тоа види како ќе биде. Јас затоа никогаш не сум се ограничил, брат. Јас можеби не на глас кажано, ама психички ми било секогаш како кочница да се пуштам во вода кај што не, знаеш, така не сум. Така е, така е. Кај комотно да, не ми е комотно да пливам во неа. Кај многу луѓе е така, брат. Кај многу. И јас на крај памет, ти знаеш како пораснавме ние, јас бех рок н рол и тоа е тоа, ти беше човекот со Джастин Тимберлек што слушаше и R&B. Оние легенди. Јас и поле и повеше тој дел од музика кој се дружав, ми од тебе го научив и работеше цело време во тој стил, битови едно, друго, трето, 808-ци, така натаму. Тоа беше филмот. Си сега и јас 808-ци. Нема врска, брат. Си, јас па свртив малце на поживо последно, мислам на врска ќе си користим 808-ците секако. Да. Ама, знаеш, човек се надоградува цел живот, јас затоа никогаш не сум се ограничувал. Пример, ќе ме викнеше Владче, другар ми на метал свирка, одев на метал свирка, никогаш сум неел, ќе ме викнат другарите в кафана, може нема да слушам дома Аца Лукас и компанија, ама не ми смета уопште да одам и да се изуживам на моментот. И тој во музиката гледам да го инкорпорирам со не Аца Лукас да ја направам песна, ама што знаеш потаму, па може, не можеш да знаеш, може да и за него некој песниче ќе направиме. Абе види, ништо не е за многу, не одаме многу во екстреми. Да, не треба да има граници музиката, тоа не е моја вета. Да. Така си е. Дефинитивно, а многу луѓе патат од граници, а ти кажам право што ги гледам и ако не е рок н рол или ако не е рап или ако не е готово, крај на светот. Така. Не, мислам дека тие предрасуди веше за музиката се малце откоренети како порано, да. Знаеш како беше порано, или порано, рап слушаш, или рок, или така металец, така да. И тие се смртно скарани цел живот, не се не знаат они едни за други. Едните излегуваат во тој кафеч, други, мислам, сам, не знам како е било битово кога се расправа, тука во Гилгилија, така беше, и воопшто кога таква беше атмосферата. Да. И сега имаме многу музика, да. Не дека тогаш малку имавме. Сега се е поп музика, брат. Да, се е поп. Сите шо некија поп музика, сега сите стилои нивни се поп музика. Реално е така. И имаме overload од музика, што е многу добро. Скрос. Него дај да видиме некоја тебе, некој чупет и го има скршено срцето вака, вакви песни шо пишиш. Не, знам многу и приказни да пишам. Кај се а такви мови. Приказ, не, тама работа. Кај смете да ти го скрши некој срце? Нема. За да ти го скршат срцето, треба да имаш срце. Тешки муви, ладно. Сршавам, кол. Па... Не мора да ми ја кажеш приказната. Лабаво, не мора ми ја кажеш да не се пронајди некој да си ја земе белјата. Може да ми ја запиш песната, па кој сака нека се пронајди ме, сваѓаш? Да. Да ми ја удриш малце. Готово. Че само да не ми викниш многу на микрофонот. Не, мама, Таман си. Таман си, абе викај шо има врска, нека грчи, нека корни. I could kiss the ground that you're walking on. Може. Може вака. Чега, оп, таман. Добар е левелот. Таман. I could kiss the ground that you're walking on. Nothing but your love is what keeps me strong. Right there in your arms, I belong. Couldn't go a day without you around. I love you the most when you let me down. But you know how it feels, don't you now? Since you've been around, it's been a hell of a ride. Woke up many dreams inside me, opened my eyes.
of sunshine, you keep shining on me. Might seem like a storm at times, at the end I hope you see. I could kiss the ground that you're walking on. Nothing but your love is what keeps me strong. Right there in your arms, I belong. I couldn't go a day without you around. I love you the most when you let me down. But you know how it feels, don't you now? It's way over our heads and we can just understand. Every little fight we fight, it leads to the end. We're never truly ready and we both won't let go. I could never give up on us and I wanted you to know that. I could kiss the ground that you're walking on. Nothing but your love is what keeps me strong. I could kiss the ground that you're walking on. Nothing but your love is what keeps me strong. Right there in your arms, I belong. Еве си, Вато. Еве си, песнище. Значи песнище. Изгорен си ти да викаш вака, да го маниш гласот онака, откот е памтам. Не, вие не знаете, цимер ми беше. Тишина, тишина, два сато са вајле. Едно време го слушаш. Чик погодишта има за вечеру, буджав лебац, буджав лебац, ням, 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 ням. И после некое време ќе му текнеше, ќе го откачеше тој маршало. Да, бе, да. Подпишавме договор за овие работи. Ќе го откачеше тој маршало појачало. Ао, гитарата, по партали. И слезе еднаш, се сеќам комшијата ми слезе еднаш во 3-4 саја. Ова е свири, пеј, дзвони некој натвонче. Ја ставам од компјутер, го отварам, добро, вие салам сте, вика, шо правите, тој, пази, ми е 10-ти спрат, тој беше 14-ти горе, не иде комшија. Интересно беше, што пред да дојдам јас, да ја видам цимер на тебе и братот, нели не знае дека живеат луѓе таму. Да, бе, да. После, млада сила. После тоа, бе, не има мрдање, шо. Да, да, убај, убај спомени имаме, убај спомени. Много, мислам дека од Скопје се што ми е убаво останато, мемори. Онака од убај време. Од тоа време. Убај време. И со Тино дружење и со сите идоли тогаш кога беа уште тука сите. Не, дека не се, сега се сретнам со Поло и повеќе рандом. Ова е најрандом што може. Скрос. Па и кај Ненад Бефтон, со Ненад зборот за целата. Да, и со него дамна за неја жидено. За целата. Јако. Ама песниче е добрат, лудница. Ми деше да, не го знам текстот, ми деше да запеам да засвирам и да сотема си викам, ај нека си пей човеко, да не му се мешам сега. Почнав да тропам едно време, да кренам гитарата, да не, ај малце погоре ќе тропнувам малку, да не ти расипам онакво, да многу, не, тама, многу убо и многу. Ми се бендисва динамиката, пошто многу ме нервира, мислам ме нервира. Последни години стилоите се многу без емоција, се е искомпресирано, испродуцирано, стегнато, прицнато. Дури сум имал момент наш продуцент да ми рече, оди толку емотивно и пееш песни со толку динамика, порамно малце. Како порамно, море, аз затоа ја пеам песната, ме сваѓаш? Да. Може во моделот на пишувањето и на творењето да не продадаме дел од себе, нели? Ама кога ќе дојде продукцијата, некако немаш избор, ако сакаш...
да, да се... За, ако сакаш да влези во миксот сето тој да звучи како модерните песни, така е, мора малце... Мора малце да, трампа жртва, да направиш. Малце што треба да ја направим, а за емоција мислам дека тоа да, е пошло или други песни што ги имам пишам на сите, како балади почнуваат и после им правам неколку верзии па, така добро. Да пробам на брзина што би легнало, што ќе ми легне. Значи процесот ти е тебе таков, уствари седнуваш гитарчето пример и лабаво прво баладич, пијано? Најчесто пијано. Гитарата ми е, знаеш ти, инструмент што јас сакав гитарист да бијам, никош немам желба пејач да бијам, ама имам клетва. Сетјам, тоа е. Благослов е. A gift and a curse. Горам така. Морам малце англиски, пошто Америка има живеено, да се разбериме, ме свајаш. Да, имам. Има учено школу Америка, музики чуда, да. Е, така. Секада да. Кај додам вата, тоа е тоа, по тоа се знаеме да. И ништо друго. Нема не, убаво што што можем со тебе да се да се најдеме назад да, за многу да. Работи кои што Definitive. Многу луѓе не ги знаат, ја нема ни да ми текнам да ги кажам. Да. Така да секоја чести за, за тебе и за, за ова што го правите, што го правите тука, што е сварно, сварно за пофалба. И, и убаво е да македонската естрада има место да, да си направи опуштен обед за тоа што прави, како стигнува процесот да. И, и се... Би било мерак овде да е тој просторот, ме седеш, кај што ќе можат така. Сите да си дојдат и да си го напрат муабетот и да си, да си спромовират и лабаво да си биди све. Не знам, луѓето, мислам, знам дека некои луѓе знаат дека учеше Беркли или кај, кај учеше, кажи ми кај учеше комплет све вака. Ја знам, мислам, кажи му на луѓето. Беше, знам дека, уже кога имаше 5-16 години. Тогаш бе прв пат. Да, беше прв пат. Многу млад. И аплицирав повторно, па дојав стипендија, наредното лето пак отидов. Абра, така две летни школи се погоди една по друга. И имав огромна желба да одам во Лос Анджелес, како и сите музичари да, да, светов. Фала Богу, овиш, влегвате 2 милиони тоа... луѓе во денот во Лос Анджелес и сите сакаме звезди да видиме се. Тамо е да. Стварно Яко. Джунгла. Но муабетот беше, таа ми беше огромна, огромна желба, а не се исполни на време и може до... Може да и поарно. Да, најдобро. Тоа ќе бев премлад за да одам таму, за, за да видам, да бидам дел од тој, од тој свет што не секој би можел да го... Луѓе што се од Лос Анджелес се селат од Лос Анджелес, така, разбереме. Така, сите што така, сакаат е. Нешто да имаат со било, знаете, со да, шоу бизнес и музика се таму, буквално ги душат тие што со години живееле таму. Така. Бегаат во помалите градови или во поурбаните. Кога ќе почнат вака за коза пидиди да излегват работи во јавност, што се се дешава, си викам јас, може да поарно што не е по светот. Оти шо знаеш? Страшно е, реално страшно е. Та има многу црна страна цело тоа, но да, да стоиме на светлава. Да, бе, да, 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 да. Мило ми е што, што тоа не се оствари, ако ми беше огромна желба. Отидов во, за среќа отидов во Рочестер, во Нью Йорк, кај што имав прекрасна фамилија, која што многу ме, буквално ме поддржуваше во се што правам музички и многу беа фасцинирани од тоа што, да, како да ти кажам, може се погодивме малце со блузот, со рокот и они беа такви... Аха, аха, може, може, да. Олдскулте то важи на сите страни. Јако, јако. И тоа ти зборам, уште дете сум бил и, и таму одам во нова средина и тоа како ќе те, те удари тоа така? Значи, така, така. Ти даваат фамилија, тука си дете, да, оставаш цела година. Да, седиш тука тоа и тоа има хорор приказни, тоа јам слушам. Да, да. На мене за, за среќа ми се погодија топ луѓе, кои што се грижа за мене, ептен. И уште сме до ден денес во, во добри односи. Браво. По добри односи. Уште си комуницираме, да, се слушаме, да. Како го кажа. Во одлични односи. Во одлични, баш. И после тоа отидов Беркли. Беркли имав план да одам еден семестар и да си одам. Она, Джон Мајер цел живот ми беше. Да, да, за секој јаш многу боја за тоа. И таков... тоа е моментот. И тоа ми беше и мене стона, да, да одам по неговите стапки. Ке одам уште еден... таа беше помислата. Ке одам... еден семестар ќе испадна во таму ќе бидам најпознат на цел свет. Да, бе, деца да. Не функционира така. За жал да ви информираме дека не е баш така како што гледате на телевизија. Многу го спомнав и порано имам го кажано и многу пати го кажано до ден денес. Е шоуто како како идол, Звезда Гранд, едно друго трето излегуваш таму преку вечер имаш некоја да, некоја слава и кога си млад, посебно јас бев премлад.
Имав чувство како светот да ми должи нешто после така, това. Така е. Тоа е најголемата грешка што може да се направи музичар сам на себе, да мисли дека светот... Мислам, било кој човек, ама... Да, бе, да. Последно музичар, зашто константна работа и... И жртва за, како да ти кажам, знаеш ли што поменуваме секој ден? Во овој бизнес мислам дека нај и бизнес е, зашто уметност там во исто време знаеме сите дека е бизнес и бизнес е од кога постои, од кога се продаваат плочи. Така, од, дефинитивно. Од Битлз и Елвис и така натаму. Така е, така е, така е. Најдобрата работа, што мислам најдобриот совет што можам да му го дадам на било кој млад музичар, е да се научи на не. Да го чуе. Дефинитивно. Да. Ако се разочарваш од секое не, тогаш не е ова работа за тебе. Дефинитивно. Значи не, мора да се навикнеш на не и мора да научиш да велиш не. Исто многу битен момент. Тоа е мудроста више кога. Исто многу битен момент. Мораш да научиш некогаш да кажеш не, затоа што мораш да имаш са, интегритет е голем збор, ама мораш да имаш некое не знам, своје јас едноставно. Јубо рече преге надвор, човек пеат што неки да научи инструмент да свири било каков, било колку, значи стварно е срамота. Треба сакаш да учиш музиката знаеш комплетно. Знаеш како, во поглед на тоа, така е, дефинитивно, че аз секој пеач би го советувал да научи малце барем. Така значи, е. Барем некоја форма, неколку акорди, 4 акорди и толку се. Да, доста се, 4 акорди. Нема, не е джез. Дај да не влезим во длабоко дома, имаше некој песниче оти мене ручеко, ме чек, уствари вечера да ме чека. Јас сум гладен, бато. Гладен си ти? Што ќе пееме, што е следно? Да му кажам јавно на жената, жено, утре ќе го јадам јадењето, не е проблем, ќе ојме ќе кастиме нешто со човеко се неаме видено. А пред кажи тоа што ќе пееме? Епа, не знам. Земи, слободно. Што сакаш да? Чека, јас ова треба уствари вака да го држам, пошто со микрофончето и ќе пеам и ќе свирам. Вака негде, тука негде ќе одам. Не, Тоше, значи, правиш со сите скоро артисти што доаѓаат тука, ко значи, мора да. И ние Тоше да свирам. Ја, Тоше, мислам, омилена песна за мене, за пеење. Рузвелтова 3. Последна скала, уште една скала. Откаде уште една скала? Па, јас од це ја свирам. Да, од це. Може? Може. Најтежок чекор сега е следново скалило, што веќе добро го знам, повторно таму ме чека твој лажен поглед и та страна смевкава, бар ми здигни тие усни. За мене доволно е, нека ти значев да знам, нашата љубов е рана, за која немам јас лек и веќе јасно е. Онова, кому звона, звона, и со кој спиеш ти, на Рузвелтова 3. Та последна скала. Цел текст го знаеш, а? Една песна. Да не снора, но срце во не сака, повторно таму ме чека. Последен миг со неа, и пак замирувам јас. Не држи за рака, бар додека тука сум, нека ти значев да знам, да вратам ништо јас немам. Не требаш ова? Овај пат крајот го гледам, веќе јасно е. Онокве, кому звона, звона, и со кој спиеш ти на Рузвелтова 3? И со кој спиеш ти? И со кој спиеш ти? Браво, браво, одлично. А можеш со магаре? Можеш, види вака.
Некој добива принц на бел конј, некој конј на бел принц, некој ни коњо не го добива. Зависи како ќе му се погоди на луѓето. Еј, завршувам ја свеж на ова неделното попладне, браво. Фала ти што ми дојде на гости. Фала ти што ме покани. Секој пат кога имаш нешто ново, портата онде, знаеш кај се, отворена е. Ке си влезиш, ке си дојдиш, ке се наместиш со гитарата и ке речиш, ајде, одиме, снимаме. Да знаеш, добре дојден си секогаш. Ке си направиме, треба си направиме ни друга джем сесија да си посвириме малце. Дефинитивно тоа ни фали, не сме го правиле со години. Одамна неаме свирено, така што ќе се дружиме пак наскоро. Се надевам. А вие дечки, се надевам дека убо си поминавте. Аз полабаво од ова не знам дали можеме да го направиме, ама ќе пробаме. Следната недела во 18 часот ќе пробаме уште еднаш. Па што знаеш, може и полабаво ќе испадни. Фала ви на вниманието и се гледаме. Поздрав!